дека не одржавте презентација за Erasmus Plus програмата за студентите. Значи ли тоа дека се потврдува фактот дека од факултетот за медицински науки може би најголем интерес од студентите за оваа програма? Да, денес имавме прва презентација за Erasmus програмата за учебната 2017-2018 година и фокусот беше на медицинските науки и на студентите од факултетот за медицински науки. Гледавте, имавме значителен број на заинтересирани партиципанти, многу од нив бараат информација и по електронски пат. Целта беше на некој начин оваа програма да добие што поголема масовност студентите, што потенцијалите и можностите на оваа програма, да знаат што ги очекува, да знаат каде да аплицираат, во кои универзитети да аплицираат, да знаат какви документи им се потребни за апликацијата. Значи, покрај тоа што им ги кажувавме основните работи за Erasmus Plus програмата и за апликацијата, им кажавме и нешто од нашето искуство што сме го доживеале настрана и зошто е корисно да ги користат условите во овие програми. Само што започнува новата академска година, вие веќе се подготвувате, имавте и таква средба за оние научни конференции кои што ги имате, постоите да ги најавиме што следуваат. Да, значи имаме во декември, ќе имаме една конференција од глобален карактер со пленарни предавачи од странство, главно од Кина, а се однесува на алтернативна и традиционална кинеска медицина. Тоа се некои области што долго време екзистираат во Македонија, од пред 3 години се внесени во законски рамки. Постои и Центар за традиционална кинеска медицина, кој што е партнерска институција на нашиот универзитет, и сакаме и од една страна да ги вклучиме тие нови текови во нашиот универзитет, може би во нашето општество, а од друга страна да им дадеме можности и на професорите, и на студентите да на некој начин бидат во поедноставен контакт и да разменат мислења и искуства околу тие програми. Покрај тоа имаме и втора конференција, која што може би ќе биде од помал карактер, меѓутоа премногу значење, за наноматериалите. Апликацијата на наноматериалите како едни од материјалите што се иднина на 21. век ќе биде представена од експерти од различни области, од IT секторот, од металургијата, од хемија, апликацијата на наноматериалите во фармацијата, во медицината, така да ќе имаме можеби на еден начин еден разнолик конгрес, а од друга страна ќе биде на една многу апликативна тема. И третиот конгрес ќе биде до година во ова време, тоа е светски конгрес од област каде што ќе бидат најголемите и најзначајните имиња од областта на физиологијата во моментов од светот присутни на нашиот универзитет. За факултетот за медицински науки редовно има огромен интерес и ова година се потврди тоа, а и редовно како да од секоја генерација се создава едно јадро на студенти кои што запознате ли сте со она што го имаме како капацитет за сега од овие ново запишаните, тоа очекувате ли повторно едно такво јадро од оваа генерација нова? Да, она што можам да го гледам секоја година поминуваат низ така речи мои раце. Прва година бруцошите на предметот хемија, имам нормално контакти и во понатамошните години. Сметам дека, да не претерам, повеќе од 50%, 50 до 60% се доста солидни студенти. Од тие 50-60% половината се екстра студенти. Значи, на медицина секогаш доаѓаат студенти исклучително мотивирани, студенти што сакаат докажување, студенти што сакаат не да дипломираат, не да земат диплома, туку што сакаат да научат. И нашиот фокус е токму на тоа, да им обезбедиме на таквите студенти можности, тоа што го имаме, тоа што го знаеме, потенцијал му се развиваат. Она што можам да го видам јас, како тие напредуваат нагоре, е веќе дека стануваат на некој начин доста добро подготвени за својата професија и многу лесно и брзо влегуваат во системите во кои што треба да влезат. Голем дел се фокусираат на науката, огромна бројка има што заминуваат од Македонија, меѓутоа мислите дека е лесно да се замени од Македонија, треба да имаш потенцијал, треба да имаш квалитети за некој во Германија да те прими како лекар. До сега само позитивни примери каде што дипломите од нашиот факултет се нострифицирани без проблем и од дентална медицина, и од обшта медицина, и од фармација, и од стручните студии во Германија, во Швајцарија, во Англија, во Соединетите Американски држави. Дентална медицина, на фармација и на обшта медицина се веќе вклучени во наставата како волонтери, како соработници. Она што можам да го забележам, голем број денеска од нив беа и тука, се исклучително мотивирани, исклучително квалитетни. Тие се студенти што поминале ни сите фази на подготовка и веќе можам да кажам дека се спремни да влезат во наставниот процес. Тие не се учат, туку веќе можат да бидат и учители.
И благодарам.